Пролетната офанзива ја зафати и штипската населба Македонка, која беше заборавена од надлежните со години. Градоначалникот Иван Јорданов денес изврши увид на градежните активности. Од денес од овде започнуваме со припреми за асфалтирање на улицата. Денес се вадеше дотраената коцка која што е овде, откако е направена практично населбата. Веднаш потоа ќе се пристапи на нанесување на земјени наноси тампон и во наредните денови ќе се поставува и асфалтна маса. Морам да напоменам дека во изминативе неколку недели овде се првично изврши промена на водоводната линија. За жителите ова е решавање на долгогодишен проблем со кој тие секојдневно се соочуваат. А со коцки од 67-та година тука. Ето вие возачите со кола. Колата многу тресе. Коцката, асфалта мазно е. Инаку, освен во Македонка, на подобрување на патната инфраструктура и обнова на тротоарите се работи на неколку локации во Штип.